Почитувани сограѓани, најнапред сакам да ви честитам великденските и првомајските празници со искрени желби за подобар и подостоинствен живот. Во недела Македонија ќе одлучи дали сакаме да бидеме тоа што сме, македонци, дали сакаме да живееме во државата во која сме растеле и државата во која ја гледаме нашата иднина, или пак сакаме да живееме во обезличена, поделена, ново создадена творба, која се темели на законот на силата, уцените и заканите. Верувам дека вашата одлука е веќе донесена. Одлуката во првиот круг во општина Велес покажа сама по себе дека ние си ја сакаме својата држава. Сосем близко сме до враќањето на достоинството. Сосем близко сме до будењето на македонскиот народ. Сосем близко сме до патеките по кои одеа нашите предци. Партијата на власт во овој период помеѓу двата круга води кампања која се базира на заплашување и уцени. Ве заплашуваат со нешто што поминувало, без притоа да имаат доблест да се извинат за нивните штетни одлуки, без да го оправдаат нивното неработење и одењето напред кон амбисот, без да кажат за секојдневните неправди, криминали и непотизам. Ве плашат со минато време, за кое еднаш веќе народот го казни ВМРО ДПМН со губењето на локалната власт. Но за волја на вистината, ниту еден клинец од тогаш не е закован и ниту една инвестиција не е отворена. Овие 2 години ги гледаме како се уште глумат опозиција, за се наоѓаат виновници во минатото и ги гледаме секојдневно како се задолжуваат, во очи ве лажат, ги гледаме дека освен со розови наочари, поинаку не знаат. Не умеат од својата ароганција да го видат пустошот што го прават. Не умеат да ги видат стотиците затворени дуќани по градот. Не умеат да го согледаат намалувањето на бројот на учениците од образовните институции поради масовното иселување. Токму затоа, во недела, на 5 мај, ден Ѓурѓовден, тие ќе си го ожнеат тоа што си го сееле. На 5 мај ќе им ги симнеме розевите очила. На 5 мај сите заедно ќе им кажеме дека на народот му фали правда и правдина. Ќе кажеме дека не е доволно само да си ја свиткаме кичмата пред соседите и да лажеме дека така ќе влеземе во Европската унија. За да не примат во Европската унија треба работа, посветеност, искреност и реформи. Првата реформа ќе биде назначувањето на искрен и достоинствен кандидат за председател на Република Македонија, председател кој ќе се бори за право и правда во својата држава, а не што ќе се заканува на нејзините граѓани. Ве повикувам масовно да ја дадеме поддршка на професорката Гордана Силјановска-Давкова, да го заокружиме бројот 2 и да зададеме уште поголем удар од оној пред 2 недели, бидејќи тој е потребно на нашата татковина. Да сте живи и здрави, да ни е вечна Република Македонија. Ви благодарам.